Училищното дзвонче во Битулската гимназија беше знак за тревога, земјотрес. На момент страв завладеа меѓу учениците. Брзо се засолнија под клупите, чекајќи повторно да се огласи дзвончето, кое беше знак дека тлото се смири. Сите полека ја напушти училищната зграда и се евакуираа во дворот. Со ова беше означен и крајот на симулацијата на евакуацијата во случај на земјотрес. Заклучокот на крајот беше дека се помина успешно. Средношколците покажаа подготвеност за брза реакција и го применија сето она што како насоки и совети ги добија на предавањето што предходно ја одржаа инженерите од Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија. Оваа активност во Битолската гимназија Јосип Броз Тито е дел од проектот Интегративно зајакнување на свесноста за сеизмичките ризици, која во Македонија и во пограничните делови на Албанија и Грција има за цел да ја зголеми свесноста и на институциите и на населението за сеизмичките ризици. Оваа регионална соработка, размената на искуства и знаења, е многу корисна за нас во Македонија, но и за целиот регион, смета професорот доктор Игор Ѓоргиев, директор на ИЗИС. Учествуваме партнери од 4 земји. Од Македонија е Универзитетот Свети Кирил Методи, Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија. Од Албанија е градежниот факултет во Универзитетот во Тирана. Од Грција е Универзитетот Аристотел од Солун. Имаме тука од Италија партнери, тоа е Павија, фондација од Павија ЕУ Центре. Ние сме здружени во овој проект заедно со ДСЗ да ја кренеме свеста на населението во пограничниот регион помеѓу Македонија, Албанија и Грција за однесување на и после тек на земјотрес. Во Македонија подготвеноста за справување со земјотреси и поплави, посебно на младата популација, не е на потребното ниво. Валентина Танасовска од Дирекцијата за заштита и спасување смета дека е необходно ова да влезе во образовните процеси на училиштата. Дали се тие подготвени или не, тоа не можеме со сигурност да го кажеме за ниту еден човек во светот, ниту за една држава дека целосно е подготвена, меѓутоа одговорните чинители во државата кои што имаат законски надлежности да спроведуваат обуки во оваа фела, работат токму на тоа да се подигне свеста кај младата популација, а потоа нели на општеството во целина, а што се однесува до континуираното спроведување на обуките, тоа секако треба да представува еден вид навика сите ни да бидеме свесни понатаму тоа што сме го научиле да го применуваме во пракса. Не е нормално едноставно да се соочиме со катастрофи, но меѓутоа треба да знаеме дека имаме некое предзнање кое што можеме да го примениме за да се заштитиме себе си и тие околу себе. Симулационните вежби како ова и протоколите за постапување при елементарни непогоди се клучни за спасување, вели Звонко Сигмунд, професор на градежниот факултет во Загреб. Во Хрватска уште се свежи спомените од земјотресите од пред 4 години, во март 2020 година. Два силни земјотреса го погодија Загреб, а 8 месеци подоцна, серија земјотреси го потресоа Петриње, од кои најсилниот беше 6,3 степени по Рихтер. What we are used to focus on is actually preparedness, but that's actually not the sole purpose or not the sole goal. You have to actually prepare for each stage of the resilience or of the recovery. Immediately after the earthquake happens, you are helping people to get out alive, but then the recovery process is something that's very specific, that's very governmentally necessary and generally for people as such, but all of those stages of situations need to be actually stress tested. You have to have protocols for all of those situations in terms of governance, in terms of regulatory framework. So this is actually the main takeaway from our experience is that even though we had a vision, we didn't stress test all the situations. We were very prepared for the response immediately after the earthquake, but then the recovery was actually quite slow, or still is quite slow, because we didn't stress test the regulatory framework, which was actually the main blockage for a active or efficient recovery, which is now a burden for people that live there.
На ваков начин и младите во Грција се стекнуваат со знаење и вештини, објаснува професорката Иви Рига од Солунскиот универзитет Аристотел. Greece, similar as your country, Northern Macedonia, has a high earthquake activity, and we have had a very strong earthquake in 1978 that was close to Thessaloniki. We believe that it's very important to have seismic risk awareness projects, as the one that was conducted here in cooperation with North Macedonia, Albania, and Italy. Especially for the students here at schools, it's very important that they are prepared in case of an earthquake so that they know how to respond and that they can be as safe as possible. In Greece, we also have very frequent practical drills in schools, similar as the one that was conducted here, which was very successful. Учениците се стекнуваат со некои предзнања за земјотресите на часовите по физика и географија. Но ова симулација и предавањето се сосема поинакво искуство, вели Лидија Споа, директорка на Битолската гимназија. Сите заклучивме дека земјотресот не бира ни време ни место, може да се случи во секој ден, секој дел од денот, годината, месецот. Ваквите предавања се дел од соработката со ИЗИС, нашата едногодишна соработка, во која што учениците беа вклучени во повеќе активности. За учениците од Битолската гимназија Јосип Броз Тито, ова беше прва симулација на евакуација во случај на земјотрес, но затоа имаат лични искуства од вистински земјотрес, како на пример оној пред две години. Николај Георгиев тогаш бил во својот дом на седмиот кат заедно со семејството. Јас се прикачувам во зграда и просто затвори се цела зграда и сега пари се падна најднаш. Сирев ке пани зградата и сирев се поскрив под нешто, заборав под шо, не се кемам. Сега идете да со лифтот, тоа е лошо, знам дека не треба со лифт да слегва. И поскали слегавме ние со мајка ми, со брат ми јавме и почакаме се надвор од зградата, посадивме 2-3 сати. Имаше на цедовите као големи уратини на цедовите, беше страшно, се помина таа. Но и повозрастните имаат своји искуства и стравови од земјотресите во Битола. Професорката по хемија, Лидија Танасовска, со години не можела да го надмине стравот од земјотресот во 1994 година. Тогаш голем дел од незините сограѓани цела недела ја поминале под ветро небо. Почнавме да излегуваме затоа што бевме во куќа на приземје и единствено во тој момент што ни падна на памет да излеземе надвор. Кога излегувавме, буквално ходникот не фрлаше на сите страни, не можевме да одиме по права линија од тресењето. Имавме неколку скали да ги поминиме и по скалите исто така не фрлаше лево-десно, излеговме во дворот и одеднаш се стиша, се до моментот после неколку минути повторно се слуша звук како да тресат авиони, да речам да врват голем звук и уште еднаш имаше јако тресење на земјата и после тоа смирување. Иако технологијата оди напред, сепак нема начин да се предвиди кога ќе има земјотрес. Затоа знаењата и вештините за самозаштита и самопомош се од клучно значење при вакви непогоди. Битола, Дебар, Валандови, Гевгелија се сеизмички активни подрачја и неслучајно беа избрани за градови каде што се одржуваа обуките на ИЗИС. Целта на проектот е јакнење на свесноста на институциите, на здравствените власти, училиштата и на локалната заедница во пограничните региони на Македонија, Албанија и Грција.